СДСМ предлага конкретни мерки и закони кои ќе го запрат економскиот пад, кои ќе ги покачат платите и ќе ги намалат сметките на граѓаните. Но ВМРО-ДПМНЕ упорно ги одбива. Клучните економски параметри покажуваат дека на македонската економија не ѝ оди, дека граѓаните имаат сѐ помалку пари. Работниците заслужуваат достоинствен живот, а не беда и понижување. Доколку власта тоа не го направи, СДСМ ќе поднесе закон за зголемување на минималната плата. Најмалку што заслужуваат работниците е фер минимална плата од 500 евра за достоинствен живот. Ние немаме сѐ уште изградено став, бидејќи тоа се случи пред 10 минути. Секако, Движење Знам за наша Македонија работи и се грижи за работниците и ние сме во секојдневна координација со синдикатите, покрај тоа што денес се објавија овие законски измени од СДСМ, ние ќе изградиме став по однос на тоа прашање и ќе излеземе пред јавноста.